Значи, иницијатива за преиспитување на уставноста повторпадна, закона за лустрација, така да го речеме, и истовремено има и време на мерка да се прекине процесот. Што сега, односно, кој е ваше уставно? Неколку работи. Прво, не сме изненадени од одлуката на Уставниот суд. Второ, во сите централно и источно европски држави, во кои што понапред владееше комунизмот, а сега се дел од демократското европско општество, постојат две политички генерални големи структури, едната која што се залага за лустрација, другата која што се залага за немање на лустрација. Правната битка која што се случува во меѓувреме е преку разноразни дебати за обсегот, преку разноразни дебати за време траењето, за рокот на важење законите, преку уставните судови. Не е Македонија прв пример каде што Уставниот суд се обидува да ја блокира или да ја стопира лустрацијата. Конечно во Македонија полека се кристализираат работите, има политички партии кои што во моментов се на власт кои што се залагаат за лустрација, има политички партии кои што во моментов се во опозиција и се залагаат против лустрација. Нас ова нема да не запре, ние знаеме, сме сигурни, чувствуваме, многу сериозни анализи кажуваат дека македонските граѓани го поддржуваат процесот на лустрација, туку дополнително ова ќе биде стимул да работиме и да најдеме уште по-квалитетен и уште по-ефикасен начин да продолжи лустрацијата на начин на кој што конечно Македонија ќе се ослободи од старите врски воспоставувани во време на комунистичкиот систем и ќе почне да отвори нова страна и да гради демократско општество базирано исклучиво на модерни вредности. Примате нови Ова значи дека пратениците на ВМРО-ДПМН и досега и сега и размислувале и давале изјави во насока дека треба континуирано да размислуваме за подобрување на квалитетот на спроведување на лустрацијата. Имате конкретни решенија, не ја поддржувавте пример иницијативата на Павле Трајанов, Силвана Бонева излезе со некои решенија. Вие конкретно како пратеничка група ќе излезете или со конкретни решенија? Формално и конкретно во овој момент не можам ништо да зборам, можам само да ви потврдам дека како пратеници и тоа како сериозно размислуваме за подобрување на квалитетот на лустрацијата. Благодарам.